Добро, почитувани. Дозволете да одговорам на барањата реакција за секојдневните огласи, како овој за 600 нови полицајци и други огласи за полнење на администрацијата во Македонија. Почитувани, огласот за МВР на Оливер Спасовски е оглас распишан за општинските центри на СДСМ, каде што според информациите веќе се прават списоците за 600 нови вработувања на партиските членови на СДСМ. Ова е уште еден доказ за партизацијата на полицијата, односно дека Оливер Спасовски си прави партиска полиција. Ништо поразлично не е ниту огласот за 119 нови во царината, како и за сите други огласи за во администрацијата во Македонија. Сето ова, почитувани, е спротивно на европските стандарди и е доказ за предизборните лаги од СДСМ. Наместо помала и поефикасна администрација, како што велеа, веднаш се отвораат нови огласи за секој еден лепач на партиски плакати на СДСМ. Македонија тоне во рецесија и се подалеку е од европските стандарди. Македонија ја презадолжија за да има плати за партиската администрација, а да нема помош за реалниот сектор, за земјоделците, за тутунарите, за овоштарите, нема помош за докторите, нема за фирмите од каде што 55.000 се отпуштени од работа. Едноставно, СДСМ во својот пад решила да ги вработи сите лепачи на плакати во администрацијата, а парите за нивните плати ќе одат од вашиот празен џеб. Ви благодарам.